Македонската челична индустрија ќе доживее колапс од европските квоти и царени, тврда домашните челичарници. Покрај удар за ова индустрија, мерката ќе ја разниша целата економија и стабилноста на земјава. Велат немаат алтернативен пазар за европскиот, па така висат 120.000 тони домашен челик годишно, што би значило клуч на фабриките 4,5 месеци. Тоа ќе се одрази врз вработените, најавуваат принудни одмори. Но невозможно е кога ти ќе имаш милион евра месечни фиксни трошоци, а нема да имаш производство, невозможно е да тоа не се одрази и на вработените. Дали ќе биде тоа принудни одмори, дали ќе биде тоа... Со европските квоти и царини се офатени 5 домашни компании: Макстил, ArcelorMittal, IGM, Металопромет и ФЗЦ Куманово. Според Кочовски, влада до крај преговарала, но одлуката е конечна. После воведувањето на овие мерки кои што се однесуваат за сите земји, значи не постои можност за исклучок за Македонија или за некој друг, барем на ова ниво на кој што се овие мерки донесе. За министерот Тевдовски пак тоа е процес кој не е завршен. Се надева дека тоа нема да се одрази на планираниот економски раст. Реагираше и опозицијската ВМРО-ДПМН. Мерките според нив се резултат на неспособноста на владата која ништо не направила земјава да биде иземена. Штетата ќе биде 200 милиони евра директна во компаниите кои што произведуваат, како и индиректна во компаниите кои што ги обслужуваат. Се на се, во 2019 година може да се очекува колапс на оваа индустрија и околу 5000 луѓе да останат на улица. Вчера вице-премиерот Бујар Османи кажа дека Европската комисија во петокот упатила нота до Македонија, со која известува земјата за воведување на заштитни мерки за извоз на челик и за алуминиум за наредните 3 години. По надминување на квотата, компаниите ќе плаќаат 25% царина. Османи рече дека приближно штетата за македонската економија бизнесувала околу 100 милиони евра годишно. А компаниите до денес треба да достават пресметка колкави ќе бидат штетите од европските заштитни мерки. Потоа информацијата ќе биде разгледана на владина седница, пошто ќе се знае дали владата ќе преземе нешто за санација на последиците од овие мерки.